65-годишната Мара од село Мачево е жената која се грижи за чистотата на старото и руинирано училиште во селото, каде учат 11 деца. Таа вели дека работи без пари поради децата и нејзините три внучиња кои учат во импровизираното училиште, кое има само една училница. Денес на стартот од второто полугодие таа и малите ученици се среќни, бидејќи наредната учебна година ќе имаат поубави услови во новото училиште што започна да се гради од денес. Да одржавам убаво, да има во нашо село нешто поубаво. Оти се распадна, се е тука. Се радувам многу затоа што ќе имаме подобри услови, децата ќе бидат позадоволни. Берово се бори против белата чума. Трендот на иселување на младите ќе го амортизира со изградбата на нова училишна зграда во селото Мачево, која чини 2,5 милиони денари, средства од општината и Министерството за образование. Белата чума не може да ја нема, ќе ја има, ја имало, меѓутоа ќе ја забавиме. Но денеска учат во ова училиште околу, не околу, него точно 11 ученика, со тенденција дека за напред имаме поголем број на ученици од забавиште. На изградбата на училиштето се радуваат и старите, откако им падна селскиот дом, тие нема каде да се собираат. Во селото што денес има едва и 200 жители, некогаш учеле и стотина деца и едно од малешевските села од каде излегле видни македонски граѓани. Кај е роден генералот, имаме јавен обвинител, порано беше, а имаме министер за внатрешни работи, беше исто порано од нашо село. Министерот Тодоров најави изградба на 108 училишта во рурални средини низ државава.